Денеска сме во посета на Центарот за селекција на отпад во Карпош 3, за да ги информираме и подсетиме граѓаните за начините на правилно одлагање и селекција на отпадот. Токму во овој пункт на комунална хигиена Скопје, кој се наоѓа на булеварот Илинден, позади бензинската пумпа Мак Петрол, може да го одложите вашиот застарен кабаст отпад, односно непотребен мебел, електронски и електричен отпад. Исто така, преку телефонската линија 0800-222-33 можете да договорите одлагање на кабастиот отпад од вашиот дом. Електронскиот и електричниот отпад имате можност да го одложите и во пунктовите во Влае 2, до игралиштето кај мостот Обединети нации и во овој пункт. Сите носиме одговорност за заштита на животната средина. Затоа, ние и како општина започнуваме со информативна кампања за правилно одлагање на комуналниот, кабастиот и електронскиот отпад. Преку информативни постери и флаери ќе ги информираме граѓаните како и каде на правилен начин да се ослободат од отпадот. Исто така, на нашата веб страна веќе е поставен ваков тип на информативен банер. Паралелно, работиме и на зголемување на јавната свест преку ваков вид на кампањи, но и преку јавниот повик кој го имавме преку секторот за животна средина, каде што ги повикавме граѓанските организации да достават проекти од областа на заштита на животната средина. Дополнително, 10 службеници кои работат во рамки на урбаните заедници на општината добија овластување за комунални редари, со што се зголемува и теренската контрола, но и санкциите за сите оние кои свесно ја загадуваат животната средина. Буквално, сите и со сите ресурси сме насочени да обезбедиме почист Карпош. Оваа битка е заедничка. Приклучете се во иницијативата за чист и зелен Карпош.